случајно, Бог зна, може утре да доаѓа пак поплава. Една молба до вас, да се отвара патот на потокот што беше преска. Бидејќи ми за тој пат горе што за овој овдека, за ова, за каналот, за потокот. Така. Бидејќи преска беше широк, ми го затворивме, го заопиравме. Ние сме сами криви. Сами сме криви. Па една молба до влада на Република Македонија и до вас. Барем да се отвора. Така. Да го има каналот. Случајно ако доаѓа сутра. Така, така, така. Добро, го забележуваме ова сега. Две деца ги дадов. Немам више рачуна да го давам уште. Бидејќи сакам да се вратим дома. Така е. Тука е државниот секретар од Министерството за транспорт да ни каже. Јас бев инволвиран во целиот овој процес и како дел од тоа координативно тело. Во врска со сите овие проблеми од инфраструктурен аспект, во однос на карпата, во однос на сите овие суводолици, направена целосна анализа и стратегија и студија од животна средина, во кој што беа вклучени UNDP, така да таму се предвидени краткорочни, среднорочни и долгорочни мерки за тоа како сето тоа да се санира. Си има и некои слечишта, опфатена е и карпата, значи веќе се е тоа простудирано. Она што треба, треба веќе почне да се работи. Проектот готов е? Проектот е готов, студијата е готова, тоа е во животна средина, кој што треба веќе почнат да го на оперативно ниво да го работат. Сега е во животна средина, во Министерството за животна средина. Така. Кога, дали имаш информации кога планираат да почнат? Немам такви информации, значи тука беа експерти и од UNDP, од градежен факултет, сето ова го снимаа теренот. И јапонци биле некои. Така, сите беа инволвирани, што значи веќе треба на оперативно ниво да се работи. Добро, тогаш не е лошо да се покрени на седница на влада. Така. Информација во смисла да се даде акциски план, кога ќе почне интервенцијата на терен за таа карпа, за да не се повтори истото. Така. И да се среди тој пат кај потокот, кај што кажува господинот. Така што, штом е готов проектот, штом е готово се, треба да се пристапи на извршување сега. Така, ние како транспорт ќе потегнеме работа заедно со животна средина, ќе стапиме во комуникација да видиме до каде, ако треба некои интервенции побрзи, однос на карпата, ќе направиме да видиме за што се Тоа е сериозна интервенција. Јас не сум бил на таа карпа, но знам дека е сериозна интервенција. Така, размислување. Ми кажуваа луѓето тогаш.